Почитувани, добар ден. Ние стартуваме со разговорите кои што беа најавени во текот на вчерашниот ден, а секако станува збор за фестивалот кој што секогаш ги разнежнува срцата на влюбениците на народните инструменти, на прекрасната изворна музика ПЦ Атанасовски, кој што стартува официјално утре, петок, но и сабота. За се она што е поврзано со фестивалот, ние ќе разговараме со Горан Василевски, магистер, фолклорист, кој воедно и секретар на фестивалот, но на почетокот јас предлагам да ги имаме нашите млади фолклористи, кои што изучуваат народни инструменти и песни македонски изворни, и со нив ќе го почнеме и разговорот, но со музика. Станува збор за Бобан и Александра. Да ги чуеме Бобан и Александра, што научиле и што изучиле на овој семинар за изучување на македонските народни инструменти и песни. Ајде да ве чуеме, добар ден. Добар ден. Каде љубовта да се изучува македонскиот фолклор, македонската музика, македонските инструменти? Па, најпрво да ве поздравам, добар ден. Љубовта кон народните инструменти најпрво почна откако почнавме да учествуваме во фолклорни друштва, и од таму почнавме да учествуваме на многу фестивали, како што и фестивалот ПЦ Атанасовски. Дали имате семејна традиција? Дали во семејството од секогаш се на некој начин се негувала таа традиција на македонските песни да се пеат во домот или да се изучува некој инструмент? Имаме, јас имам во семејството, мојот дедо свирел на гајда и добро пеел. Оттаму. Да? А Александра? Па и моите исто така добро пеат, и мојот дедо исто така свирел на гајда, баба ми добро пеела. Па потоа и мојата мајка и мојот татко исто добро пеат, ги изучуваат народните ора. Од каде вие ни доаѓате, бидејќи ние се слушаме преку интернет врска, од каде сте и колку време сте со фолклорот? Ние доаѓаме од Кочани, сме членови на фолклорниот ансамбл Мугри. Јас овде членувам околу 6-7 години. А Бобан? Учествуваме на многу фестивали. Исто јас сум член на фолклорен ансамбл Бели Мугри од Кочани. Член сум повеќе од 10 години. Свирам на народни инструменти и изучувам ората. Дали досега сте учествувале на фестивалот на народни инструменти и песни ПЦ Атанасовски во Долненина Рудина? Јас учествувам повеќе години на фестивалот ПЦ Атанасовски, но за прв пат сме семинаристи на овој фестивал. Што е она што го научивте на овој семинар? Како? Што е она што го научивте на овој семинар? Бидејќи професорот е тука со нас. Научивме повеќе за Мариовската носија, Мариовските ора кои се играле и се играат денес, песни од Мариовскиот крај. На кој инструмент сега ќе ни кажете, ќе ни засвирите и што ќе ни запеете, бидејќи ние знаеме дека ќе има нешто со што би се покажале пред она што ве очекува во текот на утрешниот ден и в сабота. Ајде повелете, најпрво кажете со што ќе се представите. Јас сега ќе свирам на кавал, а Александра ќе испее песната Стојне мало и моме. Одлично, можете. Стойне
Браво, браво, одлично. Сега ќе ни кажете од каде доаѓа оваа песна, бидејќи мене лично не ми е позната. Од кој крај? Предпоставувам дека е од вашиот крај. Оваа песна е од Осогостиот крај, односно од Кочансиот регион. Дали научивте нешто и од Прилепскиот регион на семинарот? Имате ли нешто од овој регион да ни кажете, да ни се пофалите? Немаме таква песна. Но се надеваме дека ќе научиме за следната година. Одлично. Јас ви благодарам за учеството во оваа емисија. Ние понатаму продолжуваме со нашиот гостин во студиото, посветен на фестивалот за народни инструменти и песни Пеце Атанасовски. Во секој случај, до година ве очекуваме со нови песни и секако со нови другарувања и да се надеваме дека тоа ќе биде со физичко присуство, а не како оваа година семинарот што се одржуваше онлайн. Благодарам уште еднаш. Благодарим и не. Имајте убав ден. Во секој случај ние им дадовме предност на младите, бидејќи на нив останува и традицијата што треба да се зачува и оно што треба да се научи во однос на негувањето на љубовта кон македонската изворна народна песна и кон инструментите. Добро ни дојде во студиото. Добро ден, најдов. Благодарам за поканата. Ние со задоволство секогаш разговараме околу тоа на каков начин ќе се одржува овој фестивал кој рече си половина век ги разнежнува срцата на сите оние кои што си ја сакаат традицијата, особено автохтоното, изворното македонско музицирање. Најпрво би те запрашала, бидејќи денеска практично се и последните подготовки пред дефилето кое што ќе биде во текот на утрешниот ден во Прилеп и потоа првата фестивалска вечер во Народина во Долнени. Дали е се подготвено? Се е подготвено, значи чекаме буквално во петок да пристигнат учесниците и да почнеме со фестивалската вечер во Прилеп, во сабота во Долнени. Одлично. Но оно што треба да се напомене е дека претходно имавте одредени активности, вклучително и семинарот каде што беа младите. Ние имавме можност двајца од нив да ги имаме и во програмата. Колку учесници имаше годинава на овој семинар? Семинарот почнувајќи од понеделникот, значи 28-ми, беше, значи моравме поради безбедносни причини, да речем, од пандемијата. Беше онлайн, преку Zoom. Учествуваа, значи, четворица предавачи и 12 семинаристи. Од предавачите, јас како воведничар, потоа професор доктор Родна Величковска, професор доктор Горанче Ангелов и магистер Стојанче Костов. Темата на годинешниот семинар беше традиционалната култура во Мариово. Значи, ги запознававме семинаристите со најпрво со географската поставеност, со народната носија, обичаите. Секако и како главна цел ни беше и изучување на инструментите и песните. Меѓу кои и оваа песна, морам да кажам, премиерно ја изведува тука. Планираме да ви откријам во сабота семинаристите со оваа песна да завршат фестивалот во Долнени. Значи со тоа е да се финализира. Така. Тоа предпоставувам дека ќе биде и понатаму одредена традиција за наредните години. Да. Оно што мене ме интересира, колку учесници имаше од цела Македонија, предпоставувам, дали има интерес од странство, бидејќи се случувало изминатите години млади наши македонци да присуствуваат од Австралија, од Германија, од секаде, да кажат што знаат од нашата македонска историја. Значи, оваа година имавме, можем да кажем, голем интерес, преку 600 учесници. Меѓутоа, не можевме да ги вклучиме сите во фестивалските вечери да настапуваат, па моравме да направиме селекција, од кои овие два фестивалски вечери ќе се представат 336 учесници, мислам, и групи и поединци. Во Долнени се 190,
во Прилеп се повторно 160 така. Навистина имаше голем интерес. А зошто мора да се селектира? Зошто не може сите да се представат? Кога веќе има интерес? Најпрво морам да кажам заради финансиски причини. Значи, сепак кога ќе дојдат учесниците, мора да им се обезбеди оброк, значи, без разлика дали ручек, вечера. Потоа, разни организациони елементи, значи, озвучување, светло, мора да се покрија сето тоа. Значи, не бевме во можностите 600 учесници да ги примиме. Поморавме и селекција, меѓутоа и селекцијата и, да кажам, еден вид се преува, значи, луѓе што го знаат фестивалот, што сакаат да учествуваат. Меѓутоа, сепак е еден реномиран фестивал, каде што не може, да кажам, кој год е да учествува. Значи, сепак треба да има одреден степен на знаење, да добро да музицира или да пее, за да би можел да учествува на фестивалот. Значи ли тоа дека од сите краишта на Македонија има? Од каде најмногу? Буквално од сите краеви, значи, имаме. Секако источниот дел ни е секогаш најзастапен. Ете така, од секоја и од минатите години, значи, источниот регион, Штипско, Кочанско, Овче поле, Радовишко, некако најмногу ја негуваат културата и во културно-уметничките друштва. Меѓутоа, сепак, има од сите краеви, имаме и македонци, албанци, турци. Ова година не можевме да вклучиме и власи, имавме минатите години. Значи, сепак имаме, да кажеме, на шареноликост. Се, нажалост, не можевме и странски групи, едно пак да кажам заради финансиски причини, меѓутоа и од пандемијата, значи, голем број процедури треба да има за влез во државата. Едноставно, се надеваме дека наредните години ќе се воспостави таква можност да имаме и повеќе групи од самостранство. Тоа ми беше и следното прашање поврзано со одржувањето на фестивалот и што може да се направи, што треба да се направи за да се искачи на еден повисок пиадестал со оглед на тоа што навистина еден од ретките во не само во држава, туку и на Балканот и пошироко, што еве половина век не е малку да задржува една традиција и да поттикнува изучување на фолклорот. Дали се тоа, дали станува збор само за финансиски средства или е потребна и еве поширока организација во смисла на тоа поттикнување на културно-уметничките друштва, поголема поврзаност со нив, за да може на некој начин кога ќе дојде време за одржување на фестивалот, сите тие што ќе бидат пријавени да можат и да учествуваат. Да. Значи, такво време сме, значи, каде финансиите играат главна улога, без нив не можеме ништо. Ние настојуваме како организационен одбор секоја година да го одржуваме фестивалот, секако во рамките на можностите на финансиите кои што ни се доделуваат. Е, сега, секоја година, како колку повеќе имаме финанси, толку повеќе имаме и учесници, повеќе семинаристи, значи, активности разни, од дефилеја, пунктови, значи, симпозиумот. Пак ќе кажам, сето зависи од тие, од таа причина, што повеќе тоа по-добро. Сигурно. Меѓутоа се надеваме, од година во година, се нешто плюс повеќе имаме. Дали како манифестација соработувате со слични, бидејќи има и во Полска, има и во Чешка, и во останатите европски држави, сте биле ли во тие држави од каде што може нешто и да се научи, но и да може да се разменуваат учесници кога станува збор за одржување на манифестацијата? Како фестивал со фестивал, значи, контактираме, можам да кажам, меѓутоа немаме некоја голема соработка за така размена на учесниците. Меѓутоа, сепак, сме во отворени за соработка со сите, така да се надаваме, значи, од наредните години
би сакали такви големи соработки, па и побратимување, како што беа порано, да има со такви некои големи странски фестивали. Напомена дека в сабота ќе се одржува симпозиум. Што е планирано во тој дел? Во сабота, со почеток во 11 часот, 11 реномирани научници со своји трудови дадоа удел во третиот поред зборник на трудови кој го организира фестивалот. Во сабота, значи, ќе бидат презентирани нивните трудови и истовремено ќе биде и промовиран зборникот на трудови, кој што потоа го разделуваме, значи, по разни библиотеки, музејски библиотеки, во научни институции, институти, каде што студенти, нарен и истражувачи, значи, имаат една подлога, подкрепа од каде би можеле да користат доста информации во нивни наредни истражувања. Има ли интерес за изучување, за научно истражување? Да, има секако. Значи, од пред 3 години почнавме со оваа идеја. Секако, секоја година има континуитет од 10 до 12, 13 научници дават своји трудови во зборникот и секако тоа е едно богатство кое останува од фестивалот за понатамошни генерации. Оно што мене ме интересира, бидејќи тоа беше и темата на семинарот Културното богатство на Мариово, пошто Мариово се разликува од останатите краишта во Македонија? Има ли некоја специфика која што, еве, ние не знаеме, иако сме прилепчани? Мариово е една затворен етнички предел, буквално од сите страни, и, нажалост, многу е раселен. Интересно е, значи, пак морам да потенцирам, гајдата е еден символ на Мариово и секако народната носија, она препознатлива женска мариовска носија со црвени рейси, значи, препознатлива во сите културно-метнички друштва с кои ја поседуваат. Секако, првенствено пак да кажам, гајдата, значи, и од моји истражувања и од разни трудови, гајдата може да се каже дека бил единствен инструмент во Мариво, покрај, значи, кавалот, дудук. Меѓутоа, како свадбарски соборен инструмент е единствено гајдата, каде што за разни манифестации и собири, што повеќе гајди, тоа по богата манифестација. Па се случувало и по 8-9 гајдачи да свират на една свадба или на еден собор. И да се насвируваат, предпоставувам. Да. Тоа значи дека има разлики од гајдата во Источна Македонија, но она што би прашала е, пошто се разликува македонската гајда од бугарската? Првенствено, значи, кога ќе слушниме, значи, по самиот звук, самиот штим на гајдата е поразлична, потоа и во изработката, во изгледот на гајдата. Иако и во Македонија имаме, значи, три различни видови на гајда: аштим, бештим, це или цис. Значи, сепак се и во Македонија различни штимовите. Еве конкретно Мариово се разликува со прилепските гајди, Прилепско поле. Па од регионот, буквално во секоја држава си има свои специфики, свој стил на свирење, мелодии, штим на гајди, па и изработки. Чи има доста разлики. Разлики, да. Кога сме кај изработката, има ли се уште мајстори кои што изработуваат гајди тука во Прилеп и во Македонија воопшто? Во Македонија има уште тројца или четворица кои изработуваат, меѓутоа во Прилеп останате само уште еден. Инаку Прилеп во минатото бил како еден центар, знаеме и во Чаршијата има посебна улица кај гајдите, шо викаат, да. Значи, неколку дујчани биле на мајстори кои изработувале гајди. Буквално цела Западна Македонија снабдувале со гајди. Меѓутоа останат уште само еден, Љубен Јуртовски, кој и изработува
главната награда на фестивалот, Гајдата на Пеце, со ликот на Пеце. Значи треба да се бара негов наследник? Да, меѓутоа, да, има дечки кои што се интересират, еве конкретно Бобан, семинаристот кој што се вклучи, да кажаме почетник, кој што се интересира во тие води на изработка на гајди, на тамбури, на кеманиња. Значи има сепак интереси кај младите за изработување на традиционалните инструменти. Одлично. И на фестивалот останува исто така, може би, еве, како порака, за да ги поттикне младите, за да изучуваат, било тоа да е за свирење или пак за изработка на инструментите. Пред крајот на разговорот, јас ќе те запрашам кои се твоите очекувања од овој фестивал, бидејќи навистина се специфични услови, заради тоа што пандемијата си го стори своето, очекувате ли да има доста публика тука во прилеп на Камената бина, да подсетиме во колку часот утре вечер ќе биде тоа, дали ќе има дефиле воопшто и кога ќе почне представувањето на Камената бина? Па вака, и заради мерките пандемијата и одлучивме оваа година, значи да нема на групна вечера за сите учесници, да нема голем контакт меѓу учесниците, значи како настапуваат, така групата не оди на вечера, додека друга група настапува. Кога едните вечера, други ве настапуваат и неизменично, значи може да се сретнат една или две групи, меѓутоа да нема онај како предходно што имаше после вечера, па дружење, гајди, зурли, тапан, интересно, да. Инаку, во петок, во 20 часот, почнува првата фестивалска вечер во прилеп на Камената бина, на площадот Александрија. А во сабота, во 19 часот, во амфитеатарот во Долнени на Рудина. Очекуваме, како и секоја година, значи, доста интерес, како и од прилепчани, долненци, околните места, села, градови, значи доаѓаат навистина публика во голем број. Се надевам и ова година ќе имаат можност голем број на публика да ги следат фестивалските вечери. Јас се надевам дека комисијата навистина ќе има полни раце работа да ги одбере најдобрите, но во секој случај оние што стигнале, бидејќи селекцијата, значи половина од пријавените стигнале во Прилеп и во Долнени да настапат, дека навистина ќе стане збор за еден многу убав избор, а луѓето сакаат да се представат, особено што ова измината година нема можност тоа да го направат. Во секој случај ти благодарам за гостувањето. Може би ќе направиме една ретроспектива од кога ќе заврши фестивалот со овие две фестивалски вечери, а во 12 часот имаме и пресконференција за се она што ќе следи на манифестацијата. Благодарам. Благодарам и вас.